Извештајот на Европската комисија излезе. Законот за јавно обвинителство се уште не е донесен, а владата си постави нов рок. Статусот на СЈО да се реши барем пред да се донесе одлука за отпочнување на преговори со Европската унија. И без решен статус на СЈО, министерката за правда Десковска предпладнево очекуваше највисока оценка од Брисел. Нашите информации се дека сите реформи кои што беа направени досега од страна на владата во сферата на правдата ќе бидат оценети со највисока оценка. Формална и неформална комуникација меѓу преговарачките тимови на власт и опозицијата постои, но напредок нема, потврдува Десковска. Одредби кои што нема да значат целосно воспостување на правдата во нашата држава, не може да дозволиме да бидат ставени во законот. Се прават напори за преиспитување на ставовите кај сите пратеници во парламентот околу нивната искрена заложба за поддршка на евроинтегративните процеси, но и за поддршка на владење на право и правда во нашата држава. Од опозицијскиот преговарачки блок топката ја префрлат кај власта. Министерката Десковска се уште се нема произнесено по 65-те амандмани што ги поднесовме и додека не одговори, не може да продолжиме. Ако ги прифати нашите амандмани, законот ќе се донесе, но сите 65 без исклучок. Партиските преговори за овој закон траат со месеци, а правните експерти алармираат дека на овој начин со политички договори не треба да се носат сериозни закони.